Мнозинството граѓани во Република Македонија сметаат дека со изборите што се одржаа на 11 декември минатата година не се надминала политичката криза. Најголем процент од нив сметаат дека нови парламентарни избори заедно со претстојните локални се решение за актуелната криза. Покажуваат резултатите од телефонската анкета на Институтот за политички истражувања Скопје ИПИС. На прашањето дали изборите помогнале да се надмине кризата, негативно се изјасниле 65,5%, позитивно 23,2, а 11,3% не знаат. За нови избори како решение на кризата се изјасниле 45,8% од граѓаните. 35,5% сметаат дека решението е претседателот Ѓорѓе Иванов да го даде мандатот на Зоран Заев. Од граѓаните кои се етнички Македонци, 55,6% сметаат дека нови избори се решение за кризата, а 30,2% дека таа ќе се надмине со давање на мандатот на Заев. Немаат одговор или не знаат што би ја решило кризата 14,2% од етничките Македонци. Кај етничките Албанци пак преовладува ставот дека давањето мандат на Заев е решението за кризата, за што се изјасниле 55,5%, а само 9,2% сметаат дека се потребни нови избори. Дека се без одговор или не знаат се изјасниле 35,3%. Најголем дел од граѓаните, односно 56,5%, го оправдуваат претседателот Иванов и неговата одлука да не го додели мандатот на лидерот на СДСМ. 29,8% сметаат дека тоа не е во ред, а 13,7 немаат одговор. Во анкетата на ИПИС граѓаните одговарале и на прашањето поврзано со работата на Специјалното јавно обвинителство. Запрашани со кои од дадените тврдења се согласуваат, 50% се изјасниле дека СЈО е под одредено влијание и контрола, од кои 24,5 дека е под контрола на СДСМ, а 25,5 дека е под контрола на странци. Од испитаниците, 33% се изјасниле дека ова обвинителство работи независно и професионално, а 17,1% не знаат или немаат одговор. Поделени се мислењата дали на СЈО треба да му се продолжи мандатот. Од испитаниците во анкетата 41,7% се изјасниле дека не треба, додека 40,6% дека треба да се продолжи мандатот. Најголем дел од испитаниците, или 54,5%, сметаат дека во споредба со пред една година состојбата дополнително се влошува. 17,8 дека останува иста, 18,9% дека полека се враќа во нормала, а 8,8% од испитаниците немаат одговор. ИПИС истражувал и за довербата на политичарите кај граѓаните. Кај етничките Македонци највисока доверба од 32,9% има Никола Груевски, потоа Зоран Заев со 15%, Ѓорѓе Иванов со 3,9% и Али Ахмети, во кого веруваат 0,2% од испитаниците. Во Билал Касами, Мендух Тачи и Зијадин Села довербата е под 1%, а во ниту еден политичар не веруваат 27% од граѓаните. За некој друг се изјасниле 1,9% и не знаат или немаат одговор 19,1%. Кај етничките Албанци пак највисока доверба ужива Али Ахмети со 20% и Зоран Заев со 8,4%. Во Зијадин Села веруваат 4,2, во Мендух Тачи 3,8 и во Билал Касами 5% од испитаниците. Голем дел од етничките Албанци, односно 46,2%, не веруваат во ниту еден од нив. За друг се изјасниле 2,5%, а одговор немаат 9,7% од испитаниците. За Иванов и за Груевски не се изјаснил ниту еден од етничките Албанци. ИПИС анкетата ја спроведувал во периодот од 10 до 13 март годинава на 1100 полнолетни испитаници.